Она што мене ми беше голема асоциација на текстот кога прв пат го прочитав е дека многу личи на текстовите на Чехов и дефинитивно Тургенев е еден од идолите на Чехов и сите ликови чеховски се некако создадени од изворот на Тургенев. Велам дека за мене беше непознатица, тоа значи дека морав да бидам многу фокусиран и многу внимателен во мојот пристап кон изработката на овој лик. Она што најмногу ме поддржуваше во целиот овој 6-месечен период со големи прекини е актерската екипа, моите колеги, кои би рекол со таа енергија која што ја поседуваат или која што ја поседуваме, можеме да рушиме големи ѕидови, кинески, берлински, било какви. Затоа што се работи за исклучително фокусирана екипа од најмладите, се уште студенти, до постарите актери, меѓу кои спаѓам и јас. Но независно од моето искуство, морам да признам дека бев некако како ученик и текстот на Тургенев и работата со Паоло ме наведе повторно да ги вртам страниците на методите на Станиславски, на Майкл Чехов и голема поддршка ми дадоа театарските белешки на Владо Цветановски, кои што се уште не се објавени, се надевам дека следната година ќе излезат и во книга. Ликот што го игра Мислаев е исклучително комплициран. За мене беше голем предизвик да го работам, затоа што преоѓа од комично во трагично, од сцена во сцена потполно се менува, доживува големи трансформации, очекувајќи да ја задржи големата љубов што ја има кон својата сопруга, под пресијата на неговата конвенционална или би рекол традиционална деспотска мајка и раскинат во тоа би рекол двојство на исклучително силни и моќни жени и неговата љубов кон неговиот пријател Ракитин. За целото ова време некако во главата и ми се вртеа големите џез музичари како што се Армстронг, Колтрейн, Мередит Монк, кои што имаа влијание во создавањето на нивната музика и во варијациите и импровизациите што ги прават во своите дела, така што тој концепт и тој принцип се обидов да го применам во креирањето на овој лик, обидувајќи се тие импровизации да влезат во некаква стабилност, во некаква стаменост, која што еве произлезе лик во овој контекст. Ако се прашувате како видна представа е ова, можам да кажам дека е комедија или трагикомедија, која што има силни последици и аритмија врз сите ликови и актерите кои што играат во оваа представа. Но ако се прашате исто така дали е политичка представа, ќе речам дека е да, политичка представа, бидејќи будното око и хистеричниот дух на Паоло не вовлече во еден контекст каде што клавирот е ставен во сено или во трски, ќе видите самата сценографија, и целата желба за европеизација и за влегување во некакви нови сфери, нови контексти, нови простори, нови соработници, нови луѓе, се заглавени таму некаде во тие трски, каде што се обидуваат да ги свират нотите на Шопен или нотите на големите класици.